И што дека не битна датум? Мисли дека тоа ќе го донесе на власт? Мало сутра. Ваков вокабулар не му доликува на премиер на една држава, вели професорот по социологија Илија Ацевски. Ова е апсолутно за осуда, дециден е тој. Знаат Заев да го погодат тие емоции што погубно се одразува во таа политика, дури и да биде добра политика, да речеме, на СДСМ, ја не оценувам во овој момент, но може да значи во таа смисла во една многу негативна конотација, би рекол, и значење, не? Кога ќе го спуштите дијалогот на тоа ниво, за какви реформи ние зборуваме, за каква култура зборуваме, за каква држава збориме, не? Тука е она застрашувачкото, би рекол, која што може да има една демотивирачка конотација и значење за обичниот човек. Според професорот Ацевски, политичкиот дијалог во земјава е паднат на едно многу ниско ниво и затоа вели дека политичарите треба да внимаваат на вокабуларот, а советниците да го подучуваат Заев. Недостојните изјави се погубни и оставаат последици во функционирањето на системот, смета тој. Нарушен е основниот систем на вредности, во општеството владее параноја, а за тоа виновни се партиите, оценува професорот Методиј Чепреганов. Во Македонија царува насилство, агресија, омраза, злоба, завист, љубомора и параноја. Тоа го прават само партиите. Во август владата донесе етички кодекс за однесувањето на функционерите. Алфа постави прашање до владината прес-служба дали со гестикулацијата на рацете и мало сутра Заев го прекрши кодексот и дали ќе се соочи со службена критика, но оттаму одговор нема.